Министерот за одбрана Фатмир Бесими денес оствари средба со командантот на сојузничката команда на НАТО за операции, адмирал Џејмс Ставридис, кој е во дводневна посета на Македонија, на која покрај добиената поддршка е дискутирано и за учеството на Македонија во меѓународните мировни мисии предводени од Алијансата, согласно принципот заедно во, заедно надвор. По средбата Ставридис потенцираше дека кога се работи заедно се зајакнува стратешкото партнерство и затоа смета дека треба да се продолжи со заедничко соочување со предизвиците кои ги носи 21-виот век. Сакам да ве пофалам за вашиот успех и вашиот напредок во одењето кон вашето членство во НАТО и уште еднаш би сакал да му се заблагодарам на министерот и да му се заблагодарам на храбрите војници кои што секогаш се тука. Реформите во одбраната и новата формациска структура на РМ, исполнување на партнерските цели, заеднички поставени со земјите членки на НАТО, на среднорочен и долгорочен план, како и предвидениот буџет за развој на одбраната, вклучувајќи ја модернизацијата на РМ, беа темите во фокусот на разговорите на министерот Бесими и адмиралот Ставридис. Зборевме за позициите на Република Македонија во однос на меѓународните мировни мисии, тоест учеството на Република Македонија во меѓународните мировни мисии на НАТО, согласно принципот на НАТО заедно во, заедно надвор. Односно, се додека НАТО биде присутна на овие меѓународни мисии, таму останува и Република Македонија како еден кредибилен партнер на НАТО. Адмирал Џејмс Ставридис, како што е најавено, ќе биде примен и од претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов, од премиерот Никола Груевски, а ќе има средба и со министерот за надворешни работи Никола Попоски.